Општина Делчево го изработи инфраструктурниот и основниот проект за регулација на речното корито на река Брегалница, во должина од 1,1 километар, или 500 метри низводно и 600 метри возводно. Со овие проекти општината ќе аплицира за пари од европските фондови. Ова го истакна градоначалникот Горан Трајковски на денешната пресконференција, потенцирајќи дека интензивно се работи на изработка на проекти, со цел општината да биде подготвена за аплицирање по повици кои редовно се распишуваат. Распишав тендер за капела и проектот во текот на месец мај ќе биде готов. Распишав тендер за градски пазар и проектот ќе биде готов за 3 месеци. Се изборив за бесплатен проект за доградба на детска градинка со капацитет за уште 100 деца. Ги извадив сите согласности за пешачкиот мост на река Брегалница и обезбедив финансиски средства за негова изградба од Источнопланскиот регион. Во меѓувреме, Трајковски вратил и околу 21 милион денари за останати обврски. 1 милион денари за патот Делчево — Вратиславци и 9 милиони денари од агенцијата. 500.000 денари за пешачката патека на Илин Камен, градена во 2011 година. 8 милиони денари за реконструкција на улиците Питу Гули и Светозар Маркови. Првата рата од доградба на детската градинка ќе ја платам јас како градоначалник во август оваа година. Инаку, во општинскиот буџет за оваа година се планирани 50% повеќе средства во споредба со лани за изработка на проекти. За реализација на капитални инвестиции во Делчево се планирани 47 милиони 792 илјади денари од основниот буџет, додека во вкупниот буџет износот на планирани капитални инвестиции изнесува 73 милиони 123 илјади денари.